Власта за понеделник го подготвува најголемиот буџет досега, а добрата вест е што тоа е последниот буџет што таа ќе може да го представи, рекоа денес на пресот ВМРО ДПМНЕ. Вклучително со буџетот за 2024 година, СДСМ и ДУИ во периодот од 1 јуни 2017 година потрошија, тоа спланираат да потрошат над 30 милиарди евра. Со тие пари можеше да се изгради нов клинички центар, да се заврши започнатиот во Штип, можеше да се гасифицираат доматинствата, да се заврши автопатот Кичево-Охрид, Скопје-Блаце, но и да се започне изградбата на нови автопатски делници. Со 30 милиарди евра можеше студентите на Финки и ФФК да имаат современи услови за настава и учење, да има нови и реконструирани студентски домови, можеше постојната железничка инфраструктура да биде реконструирана, а пругата кон Бугарија да е во завршна фаза. Почитувани, пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за обнова на Македонија поднесе 250 амандмани со кои за последен пат ќе се обидеме да ги вразумиме колегите пратеници од мнозинството дека владиниот буџет треба да биде за граѓаните, а не за бизнис сделките склучени на Илинденска, Бихаќка и Мала Речица. Ке инсистираме да се прифатат амандманите кои се однесуваат на намалување на ДДВ за храна, струја, огревно дрво, но и намалување на неколку кратно зголемената акциза за горивата.